Почитувани граѓани, последниве години бевме сведоци на масовно затварање на дуќани и фирми поради енормно високите парични казни што ги изрекуваше државата, кои достигнуваа висина и над 10.000 евра. Овој досегашен арач ние ќе го прекинеме. Наместо репресивна, ќе воведеме превентивна казнена политика. За таа цел, идната влада на Социјалдемократскиот сојуз ќе ги превземе следните мерки. Прво, опомена за сторен прекршок, па само при негово повторување казна. Исто така, висината на казни ќе ја намалиме за најмалку 50% и во најголем дел од случаите таа ќе биде фиксно определена. По една година ќе ја разгледаме опцијата за скалест пристап во казнената политика, помалите фирми да плаќаат помали глоби. После опомената, ќе спроведеме обука и едукација на даночните обврзници, со цел тие да не ја повторуваат грешката и да не бидат казнувани. Со тоа тие ќе имаат можност попрецизно да се запознаат со нивните права и обврски според позитивните прописи. И на крај, принципот прво опомена ќе важи и за присилната наплата за неплатен долг, со што ќе се зачува фискалната дисциплина, но ќе се избегне и блокирањето на сметките на даночните обврзници. Убедени сме дека ваквата политика ќе биде во полза на граѓаните и стопанствениците и ќе придонесе македонската економија да застане на стабилни нозе. Токму затоа, почитувани граѓани, на 27 април гласајте за промени, за нов почеток, за подобра иднина на нашите деца.